Здраво YouTube, јас сум Бокац и денеска ќе одговарам на вашите прашања. Ајде да видиме. Какви прашања има? Што е со прашања? Дали сакаш да бидеш модератор кај Стефанатор? Доколку му треба помош сега кој да, но не го гледам тоа како, не знам, обсесија некоја да бидам модератор кај Стефанатор? Не го знам ја Стефанатор, ја го знам како Стефан Плейс. Значи имате можност да поставите секакво прашање, да дознаете се што сакате за мене. И ова е следното прашање. Дали го знаеш Джипи? Да, знам кој е, но не сум го следел додека бил активен на YouTube. Дали би правил Minecraft SMP сервер за сите нас? Не, се додека постои серверот на Стефан, на Стефанатор. Нема да има нов сервер затоа што мислам дека сме мало комјунити на Minecraft и сега да ги делиме сите комјунитија во 100 различни сервери нема поента. Серверот го држуваат одлично, ќе ставаме линк во дескрипција кој сака да игра на тој сервер и мислам дека е еден од подобрите сервери кај нас. Ако не е најдобар. Дали Батобојан ќе дојде кај Сенокс на гости годинава? Ако ме поканиш ќе дојдам Сенокс? Поздрав Бокац, мене ме интересира дали имаш некои интереси во врска со програмирањето и програмските јазици. Не. Еден и контакт што сум имал со програмирање било C-Sharp во Unity, додека сум чепкал малце гейм дизайн. И толку. Која ти е целта на YouTube? Супер прашање. И сега ќе ви објаснам од прилика како јас го замислувам мојот YouTube канал. Мојот YouTube канал е направен по 2006 година, 12 ноември, а првото видео е постирано на јануари 22 2008 година. Првото видео ми е како правам салто со ролери, тоа беше негде као 8 према прва година средно. Собиравме, вежбавме, возевме ролери, инспирација имавме многу од познатите блейдери, скейтери кај нас во тоа време. Беше активно екстремни спортови, беше активно дружба во паркови, беше активно, беше актуелно скоро секаква дружба надвор од домовите. Второто видео што го објавувам на мојот канал е салто преку 11 луѓе. Тука веќе дознаваме за паркурот, јас и уште неколку другарчиња. Почнуваме да правиме група, се собираме, правиме YouTube канал и од тука веќе почнувам јас да не постирам толку на мојот канал видео. Правиме нов канал за паркур тимот Beyond. Сите таму видеа на почетокот што се влогови, патувања, собири, повеќето ги јам измонтирано јас првите неколку години. И некако сега, откако се вратив на овој канал, сакам каналот да биде место каде што јас ќе бидам тоа што сум. Јас сум човек кој што има секакви хобиња, многу често менува хобиња. Е, во еден момент може да ме интересира гейминг, во друг момент може да ме интересира сосем нешто трето. И сакам целото тоа патешествие на овој канал да остане на овој канал, да си биде како некоја моја лична биографија од што се вика од 8 одделение до крај на мојот живот. А сега моментално главната цел на овој канал е да има гейминг видеа, можеби по некој влог од патување, а понатака можеби скрос ќе се смени на нешто друго и како што објаснив сакам овој канал да биде Бокац еден и единствен и да нема 100 други канали како што имало до сега. И сега да биде на овој канал. И се тоа да биде хоби и од љубов. Се надам некој одговорив кој што треба, сакав да го искажам ова убаво, пошто до негдека и мене ме натера да размислам како сакам да го водам каналот и што понатака. Следно прашање. Дали некојаш планираш да правиш некој сериал? Не знам за каков конкретен сериал е поставено прашањето, доколку е за некоја игра, дефинитивно да. Ќе правам, веќе направив со Poppy Playtime како тест, па ќе видиме понатака. Зошто баш твоето кученце се вика Тера? Дали има некое значење името Тера? Поздрав, смајли. Вака се, значи пред Тера, јас имав куче кое што се викаше Клои, и со Шицу почина на 8 месеци, и во периодот измеѓу Клои и Тера, стримав на Twitch и играв Final Fantasy 6-ката. Таму имаше еден карактер кој што целата приказна беше фокусирана околу тој еден карактер, карактерот се викаше Тера. Приказната беше предобра, судбината која што имаше Тера во играта е исто така предобра и јас си решив следното куче да го крстам Тера и во тој период негдека додека ја играв играта, ние го земавме после 2 месеци го земавме и нашето второ куче. И така во тој период јас повреден од смртта на моето прво куче
Некако премногу ме погоди и приказната о Final Fantasy 6 и Крштефтера. Раскажи ни некоја интересна случка од детството која паметиш до ден денес. Убав ден да си имаш и поздрав. Прво нешто што ќе ми текне вака е, има една случка што многу добро ја памтам. Не знам кој оделение бев, може би 5-о, 6-о, 7-о, врска немам. На улица кај нас имаше едно многу старо комбе, Volkswagen или не знам што беше. И позади на задната врата, петата врата, се отвараше со квака. Јас пробував да се качам, да скажам на кваката, ми помогнаа со индијанка да ме кренат, да ставам лева нога на кваката, да се фатам горе скрос и да се качам на кровот на комбето. Но во еден момент ми се лизга ногата. Јас почувам да пајам назад скрос вака. На глава, главечки се вртам и од еднашка осеќавам дека почувам да висам вака и јас висам усвари на опок усвртен, потпрен за вратата на комбето и сваќам дека тренерките што ги носев тогаш се дупнале во кваката и усвари јас сум се закачил со тренерките на квакат и останав да висам така. Иначе ќе искршав глава, мислам така. Уште нешто што е многу интересно за тоа комбе, памтам, се бркавме со еден другар околу комбето, се бркавме околу комбето, му бегав, он ме бркаше со камен огромен. И во еден момент другаров да ти смени правец и сега као шо ја трчам околу комбето вака, он трча обратно и во еден момент се мааме, значи ме маа со камен од во аркада тука, ми ја пукнува аркадата, ни тече крв, пуни ми се рацете со крв, идам дома кај мајка ми, мајка ми знае, поздрав до мајка ми ако го гледа видео, колку многу крв имаш, цела шака вака беше со. Требаше да ме шијат, не знам мајко дали ми однесува на шијење, како што гледам вака немам ништо тука, де си поминало мислам дека како што треба. Тоа е една интересна случка што мислам дека е интересна, поготово за тоа комбе како проколната да е. И то, има еден куп случки, но ова е една од тие што мислам дека ја памтам цел живот затоа што скрос ми беше нереално. Следно прашање. Дали некош во иднина планираш да стримаш 24 часовен стрим? Да, тоа веќе и го направив и би го правил пак. Дали би направил митап во иднина? Доколку има интерес, зашо да не? Дали ќе правиш свој мерч во иднина? Да, заинтересиран сум за тоа, но не знам и за тоа дали ќе има интерес. Ако направам нешто би било некоја за фрекванција, не за профит. Која држава би сакал да ја посетиш? Поздрав до Волтер. Имам доста прошетано, ама не премногу. Ама вака кога ќе размислам, Јапонија мислам дека, Австралија дефинитивно, Америка зашо да не. Има многу места, Шкотска сакам исто да ја посетам, Ирска сакам да ја посетам. Ама вака прво нешто што ми текнува е Јапонија и Непал можеби. Дали би учествувал на Aiden Game Fest? Би учествувал зашо да не, само не знам тоа како, дали треба се пријавиш, дали треба тебе да те побара, дали треба да збориш со некој, но то, доколку има нешто такво зашо да не би ми сметал. Сепак, хоби ми е да стримам, дали ќе стримам од дома, дали ќе стримам од мол, не ми прави разлика. Која ти е омилена игра? Омилена игра, ако е прашањето од игра која што има добра приказна и ми оставила добар впечаток е дефинитивно Red Dead Redemption 2-ката и Last of Us. Дали би продолжил со правење влогови? Да. Дали би правил IRL стрим како например на некоја планина и така натака? То ми беше замислата на почетокот пред да ги правам влоговите, но еве со првиот влог што го направив, што не е скроз влог, поише како таков видео. Сакав да стримам како идеме по риба, ама таму е многу слаб интернетот и немаше таква опција и затоа снимав видео. Но доколку идам на место каде што има добра интернет конекција, би направил IRL стрим. Каде би сакал да живееш ако треба да си одиш од Македонија? Исланд. Како најбрзо да се истакнеш на YouTube сценава сега? Искрено, стварно не знам, јас почнав да сум активен на YouTube од оваа година, од 1 јануари, но искрено стварно не знам. Да го погодиш алгоритмот некако. Кога видео со фаќање риби и лов? Видео со риболов би имало следен пат кога ќе отидам, најверојатно ќе снимам, ама не знам кога ќе биде тоа. Дали работиш нешто друго освен YouTube? Да, работам како 3D артист во видеопродукција. Моделирање, анимирање, рендерирање, по глобала се,
Најчесто се реклами, некојаш филмови и дел сум од проектот Стела и Сани, не знам дали го знаете тој проект. Проект е со македонски анимирани 3D песни за деца, така тоа работам. Бокат, зошто не стримаше? Сега ќе стримам после видео. Дали го стримаш серијалот со Чернобил и дали планираш во иднина да се занимаваш со YouTube? Да и да, но како хоби сега за сега, пошто сакам да управам тоа што ја сакам, а не тоа што ќе има повеќе гледаност. Тоа беше се. Се надевам со ова видео вие дознавте нешто повеќе за мене. Мене ми беше преинтересно, се направиме ваков муабет, па се гледаме во следното. Така прават јутуберите. Ја касат камерата. Ставете лайк, ставете субскрајб, ставете коментар. Доколку сакате да има пак вакво видео со прашања, јас ќе пробам да ги одговорам пак последно некое видео. Се гледаме на стрим. Пак!